Почитувани граѓанки и граѓани, почитувани медиуми. Градската администрација, предводена од Социјалдемократскиот сојуз и од градоначалникот Петре Шилегов, го оствари своето ветување со пуштањето во употреба на новото прифатилиште за бездомни кучиња. Приказната наречена Вардариште заврши. Овој објект зад мене е седиштето на јавното претпријатие Лајка, кој што повеќе не е дел од јавното претпријатие Комунална хигиена, каде што ќе работат стручни лица кои што ќе се грижат за хуманиот третман врз бездомните кучиња. Со јавното претпријатие Лајка го решаваме деценискиот проблем на граѓаните од градот Скопје со бездомните кучиња, со што конечно ќе ставиме крај на немилите настани и на глетки поврзани со нив на кои сме сведоци. Капацитетот на прифатилиштето, во кој што се исполнети сите прописи и стандарди што се припишуваат во оваа област, е околу 100 кучиња. Секој од кафезите, односно целиот објект, е со подно греење, со цел на животните да им обезбедиме хуман третман и благосостојба. На овој начин, јавното претпријатие Лајка ќе стане центар за вдомување на кучињата и за ред други работи кои што подразбираат еден многу повнимателен и поодговорен однос кон овие животни. Почитувани, се грижиме и инвестираме во подобри животни стандарди. Продолжуваме понатаму, уште подобро и уште повеќе.